Свесен да не е свесен. Млади струмичани учеа за конфликтите и нивно решавање. Центарот на заедницата при Општина Струмица денес одржа обука на тема „Ненасилна комуникација и медијација“. Целта на истата беше младите полесно да ги анализираат конфликтите со кои секојдневно се соочуваат и да ги стекнат потребните комуникациски вештини за да пристапат кон нивно разрешување. Целта на оваа обука е младите да се стекнат со вештини за мирно разрешавање на конфликтите. И навистина сме задоволни од интересот кој го покажуваат младите во едно време на електризирана состојба, време кога не ги бираме зборовите и не гледаме долгорочно на конфликтите кои ни се случуваат. Сме особено задоволни што постојат млади луѓе кои сакаат да научат како да им пристапат на конфликтите, како да знаат да го лоцираат проблемот, причината на проблемот и да знаат како да му пристапат за да го решат на мирен начин и да има долгорочно позитивни последици. Во првиве сесии работевме на основните концепти, што е конфликт, како ние размислуваме, кои емоции ги буди тоа кај нас, што е мир од друга страна, како да дојдеме од состојба на конфликт до мирно разрешување на конфликтот. И видов дека беа доста заинтересирани да откријат тие каков тип на луѓе се кога имаат конфликт, кога се наоѓаат во таква ситуација, откриваат повеќе за себе. Можеби несвесно многу пати влегуваме во конфликти со луѓето, меѓутоа тие сега се стекнуваат со вештина да можат да се тргнат чекор назад, да имаат дистанца кон целата ситуација и да видат како на алтернативен начин би пристапиле на истата таа ситуација. Преку симулации на конфликтни случаеви, учесниците се запознаа со типовите на конфликти и учесници во конфликти, како да станат активни слушатели и како да го трансформираат својот начин на комуникација без страв од конфликти. Преку симулации на медијација, преку симулации на меѓусебни разговори, учениците учат како да разрешуваат меѓусебни конфликти, меѓутоа вештините кои ги стекнуваат ќе им помогнат и во пошироката околина, дали е тоа во нивната локална заедница, во нивните семејства, и сметаме дека им даваме вредна вештина која што и понатаму може да има позитивен ефект и на нивните најблиски и да поттикнат и да ги воведат во едноставно процеси на разрешување, мирно разрешување на конфликти, да покажат пример во заедницата во која живеат. Обуката за млади, ненасилна комуникација и медијација се реализира со финансиска поддршка од Фондација Отворено општество Македонија.